Откако покисна покривот на основното училиште Лирија поради обилните врнежи кои го зафатија Тетовскиот регион минатата недела, наставата сѐ уште се одвива отежнато. Учениците учат во три смени, распределени на првите два ката од училиштето, додека третиот не е во функција. Од училиштето информираат дека претставници од Министерството за образование веќе извршиле увид и во подготовка е проект за целосна реконструкција на покривот. Пред да завршат тие технички процедури, фактички со тендерирање, ништо не може и затоа сѐ уште ние работиме во три смени. Од 7:30 часот се работи првата смена, што ги опфаќа од шесто до девето одделение на двата јазика, албански и македонски јазик, а втората смена почнува таму од 11:30 и ќе заврши негде 18:45 и ќе се работи во две смени, и тоа вторите и третите во истата смена, македонска и албанска настава, четврти и пети во третата смена, македонска и албанска настава. Се надеваме дека после Нова година ќе има реконструкција, а потоа ќе се оди и по другите фази реконструкција на целото училиште. Директорката Исини најавува дека ќе бара од Министерството за образование согласност за скратување на часовите, со што ќе може непречено да се одвива наставата за сите паралелки. Основното училиште Лирија е меѓу најстарите училишта во регионов каде наставата се одвива на македонски и албански јазик.